вечер. Евен е на повторна средба со вас, со уште еден гостин во лица и дела, и вечерва само за вас разговараме за новинарството како професија, но и што се може да постигне една личност која ќе го спои талентот, она што го сака и хобито. Вечерва со нас е Ружица Крстовска, новинар и уредник на веб порталот Story for You. Добро вечер, Ружица. Добро вечер и до вас. Да ги поздравам гледачите на ТВ Сонце и на оваа прекрасна емисија, која секогаш ја гледам со задоволство, Рица и Дела. Да. Мило ми е што вечерва сум со вас во емисијата. Исто така и нам. Да започнеме вака. Дали она што моментално го работите е токму тоа што сте го посекувале како ваша идна професија? Да. Новинарството беше и остана моја професија, моје хоби, ако можеме и така да го наречеме, бидејќи се занимавам со новинарството уште од своја 14 годишна возраст. За прв пат почнав да работам во две локални станици во Крива Паланка, бидејќи сум од таму. Родом сте. Ми беше многу убаво и многу ете така, да речеме, ме исполнуваше таа професија, за да можам да размислам и понатаму во иднина, да продолжам попрофесионално, да се заангажирам и да го работам тоа. Затоа се роди идејата кај мене да го студирам новинарството. Се запишав на и завршив на правниот факултет, одсек новинарство во 2008 година и од тогаш веќе поактивно и професионално работам како новинар. Сум сменила неколку телевизии, значи се пробав условно кажано во сите медиуми, и во печатените, и во електронските медиуми, за да видам каде можам да се пронајдам себе си и што е она што го сакам, да го работам. Одлучив дека сепак пишувањето е тоа што повеќе ме врече и од тие причини денеска го создадов и го формиравме веб порталот Story for You, на кој работам како новинар и како уредник на самиот веб портал. Ме исполнува многу работата, морам да кажам дека сум задоволна од самиот портал, од самиот начин на кој што се разликуваме од другите. А има многу, и се појави, и се уште се формираат многу веб порталчиња кои на некој начин, условно кажано, пишуваат се и се што за да дојдат до публика, за да го свртат вниманието на јавноста. Меѓутоа, зошто велам поинакви? Поинакви од останатите, зашто се трудиме да бидеме објективни. Така. Се трудиме она што го пластираме во јавноста и кога нас веќе не читаат, да покажеме дека на публиката да оставиме впечаток и да можат да имаат доверба во нас, зашто за жал во денешно време не може да се има многу доверба во медиумите. Меѓутоа, тоа не значи дека ќе останам за секогаш да работам на овој портал. Мене и понатаму ме врече работата во електронските медиуми, работата така. Во телевизија. Кога сме веќе кај тоа, морам да споменам и дека до неодамна завршив мојот проект што го работевме тука во телевизија Сонце со колегата Владко Алексовски, станува збор за музичкиот проект Гала Шоу. Така. Тоа беше навистина едно искуство, пулс во мојот живот и во мојата професија. Не дека тоа не го сакам, меѓутоа сепак решив да се одадам малку повеќе на пишувањето, малку повеќе на истражувачки теми, баш она што е да го опипаме новинарството како што треба. Да. Кажавте дека уште од 14 годишна возраст се занимавате со новинарство. Така. Меѓутоа, ме интересира како го откривте талентот за новинарството кај вас? Талентот го открив од моите, не знам, може 10 години. Значи, бев многу мала во основно училиште. Пишував, од секогаш го сакам пишувањето. Или што ве поттикна, еве, да, како подпрашање? Па баш тоа, пишувањето, мојот стил, начинот на изразување. Секогаш и дома си пишував проза, поезија. Сакав да се изразувам преку пишувањето. Меѓутоа, тогаш во тој период, ако се навратиме на тие детски години, првичното нешто што ме потикна да бидам новинар, беше токму таа комуникација и дружење со јавните личности, правење интервју со нив, запознавање на тие рикови, од секогаш сум сакала, нели сум мечтаела во тој период да запознам некоја јавна личност, так, на која утре задутре ќе и направам интервју. Тоа уште повеќе ја зголеми таа
таа желба кај мене, но и пред се пишувањето сите ми верија нели кога во училиште или кога сме пишувале на слободна тема, дали тоа било некој говор, некој состав, сето тоа звучело многу убаво испрезентирано од моја страна, па така да останативе ми давале многу подршка и так. Не можам да кажам дека не ме мотивирале да продолжам да се занимавам со тоа. Така. Кога пишувате, еве конкретно за прозата или воопшто кога творите, каков е вашиот стил за да ги изразите поуспешно чувствата кои што сакате да ги пренесете до читателите? Значи, во кој стил обично го правите тоа? Па вака, јас имам изграден веќе некој свој стил, барем така мислам за себе, препознатлив стил. Не сакам ниту да копирам, не сакам ниту да се служам со нешто веќе слушнато и видено. Меѓутоа, за еден новинар многу значи да има изградено еден свој стил. Стил со кој што ќе биде препознатлив и како новинар, и како лично. Значи, јас тој стил што го имам како новинар и кога ја работам својата работа, не се разликува по ништо од мојот стил што го имам во секојдневниот живот, дали сега со вас кога комуницирам или на улица со пријатели. Така. Меѓутоа, многу новинарот, за да биде изграден уште по-длабоко и по-цврсто како таков, не велам дека не треба да се служи со литература, тоа многу значи и многу може да предизвика да го збогати нашиот речник, за да можеме што поубаво да се изразуваме во иднина. Так. Самата професија е таква и го бара тоа од нас. Но сепак пак ќе се повторам и ќе кажам, не го прифаќам тоа, а многу новинари во денешно време се служат со стилови, значи копираат или со стил што веќе, значи тоа може да го напише секој или да се изрази така секој. За да биде некој успешен новинар, ако веќе сака да го работи тоа, и тоа е негова животна професија, треба да поработи на тој случај да си има изградено свој стил. Така. По однос на литературното творештво, во кој правец, значи, создавате нешто класичен роман, или пак вметнувате нешто од вашата професија, новинарството? Кој стил во конкретниот случај го подржа? Значи, новинарскиот стил или пак оној уметничко-литературниот со нели примеси? Дали е како секојдневниот говор или од стандарниот? Новинарскиот, дефинитивно новинарскиот. Во таа форма? Во таа форма на кога пишувам за својот веб портал или кога сум пишувала и сум работела за други весници и списанија, се служам исклучиво со новинарскиот стил. Так. Не сакам премногу да додавам тука стилски изразни средства, дали метафора, дали хипербола и што и да е. Добро, метафората е нешто неизбежно. Мислам. Так, меѓутоа се држам до тоа да биде на сосема едноставен новинарски стил. Кога така. Пишувам литература и кога пишувам за своја душа дома, дали поезија или проза, е тогаш тоа е веќе нешто друго. Тука нормално сакам да се поигрувам и со стилските фигури и да пишувам на еден поинаков начин. Дали може за вас да се каже дека сте голем љубител на литературата како читател и кој е ваше омилено дело, еве, може би не од последните кои што сте ги прочитале, претходно нешто, еве, што ви оставило така добар впечаток? Да, читам многу книги, многу ја сакам литературата. Моје хоби може да се каже пред спиење е читање книга. Ја секогаш не заспивам додека не прочитам барем страничка две колку што ми дозволува времето. Книги имам многу, во случајов не би можела да издвојам нешто конкретно. Можам да кажам дека ги сакам романите, љубовните драми, можам да кажам дека сакам мистериозни книги. Ги сакам од, еве, да речеме, последни книги што сум ги прочитала и ми оставиле впечаток, се сите книги на Гио Мисо. Една книга «Без богување» од Линзи. Исто така многу добра книга што ми остави мене посебен впечаток. А сега во моментот, пред само 2-3 дена, последна книга што ја прочитав беше книгата «Продавачка на екзотика». Така. Една интересна љубовна драма. За мене нема добра или лоша книга, никогаш не правам такви поделби. Сакам да читам дури и странска литература. Так.
за да можам негде да се служам со тие изрази. Да. Сакам да читам и па дури и детски книги, некогаш поезија, послабо ја сакам поезијата, меѓутоа ете така некогаш некоја љубовна поезија можам да читам со часови. За мене книгата е нешто најдрагоцено. Да. Во ред, сега малку ќе посветиме неколку минути на спонзорите во емисијата. Значи, голема благодарност до конфекција Матекс. Локации кои што ги држи конфекција Матекс можете ги сретнете во Старата Чаршија, Трговскиот центар Скопјанка и Градски Трговски центар. И исто така и да посветиме и мало внимание заедно со гостинката во нашата емисија и на делата кои што можеме да ги видиме на монитор тука во позадина. Значи, еве, зборувавме за литературната уметност. Така. Меѓутоа, ликовната уметност ви привлекува? Имате некој посебен став околу тоа? Сте се обиделе ли нешто, може би, некогаш по однос на тоа? Ме привлекуваше многу во средно училиште. Така? Многу сакав, го сакав цртањето, го сакав сликањето. А и ден денеска се воодушевувам на прекрасни фотографии. Јас многу не се разбирам во уметноста. Не може човек да се разбира во сеја и да биде мултитарентирана личност. Меѓутоа, како што ги гледам овие фотографии, можам да кажам дека баш тој момент мртвата природа, ме привлекуваат, што по природни така. Овие фотографии морам еве да кажам дека се оставаат впечаток, нешто многу добро. Јас и покрај тоа не мора човек да биде уметник некогаш или да се разбира во фотографија за да кога визуелно ќе погледне нешто за да му се допадне. Така да секоја чест. Точно, значи авторите ќе бидат многу благодарни за овие коментари. Ете, можеме да продолжиме понатаму со прашањата. Значи, дали се случува некогаш врз вашето творештво да повлијат и делата кои што сте ги прочитале? Чувствувате ли некогаш такво нешто? И дали сакате да го избегнете, нели, влијанието? Па влијат, а не можам да кажам дека сакам да го избегнам. Зависи до која мера влијае тоа. Од една страна, љубаво е да влијае, да има такво влијание. Тоа е изграден речник и тоа е побогат речник. Так. Се разбира некогаш. Стилот, по однос на стилот, може би некој кога би искомитирала, ете, е, ова дело ви личи на тој автор, так, како да би се почувствувале. Да, тоа пречи, тоа секако пречи. Так. Затоа и реков дека не треба да се служиме до степен до кој што ќе биде забележително. Меѓутоа, доколку се употреби нешто и не е толку голем проблем. Јас искрено за себе можам да кажам дека не се служам. Имам некоја своја визија во главата, некоја своја слика. Кога нешто треба да напишам, да создадам так некоја статија или слично, го терам тоа што ми е замислено во главата и се друго ми е ставено настрана. Ајде сега да споменеме на што сте во моментов сконцентрирани, по однос на професијата, но и еве на приватен план, кои активности ги имате во моментов, нели се надградувате ли некако, планирате ли понатаму вашата професија да тргне по некој друг правец, так, нешто? Так. Па во моментот, еве, да почнам во првиот дел од прашањето професионално. Така. Професионално сум ангажирана на веб порталот Story for You. Така. Тоа е бара многу посвета и многу работа. Во моментот јас сум единствена новинарка која пишува и сега за сега добро се држам и успеваме да еве стигнавме до некој рейтинг што нас искрено не воодушевува и сме задоволни. Малку само да се задржам доколку ми дозволите повеќе на веб порталот за да имаат и гледачите визија за што станува збор, тоа е информативно забавен веб портал. Така. Имаме рубрики кои се поврзани и рубрики за кои немаме определено возрастна група. Тука може да се пронајде секој човек од 7 до 77 години. Нашата рубрика Ликови, со која секојдневно објавуваме интересни интервјуа со јавните личности. Така. Тука и рубриката за моја шминка и фризура, каде имаме соработка со многу познати стилисти. Тоа е малте повеќе што ќе ги заинтригира жените, но не значи дека не можат и маживе исто така да се пронедат во сето ова, зашто во денешно време знаеме дека и тие посетуваат многу внимание на изгледот. Да. Рубриката Колумни,
за која секојдневно работиме и создаваме статии на некоја слободна тема, она што е актуелно во самото општество, што ја интересира јавноста. Еве сега да не заборавам нешто, меѓутоа вака кратко да нафрлам дека во главно тоа се сите тие интересни и рубриката Story for You, за која ги објавуваме тие секојдневни истории. Велам секојдневни зашто во таа рубрика можат да се најдат и некои интересни информации актуелни за јавноста и сосема нормално да речеме информација за некоја личност која не мора да биде јавна личност за да може да пренесе нешто интересно и да каже нешто занимливо за својата професија. Тоа е мојот ангажман професионално. Не значи дека немам и други ангажмани. Еве сега во иднина се подготвува и нешто ново, меѓутоа нема да откријам сега, зашто сепак нели времето ќе покаже што ќе се случи понатаму со тоа, ќе имаме, верувам, и други прилики еве вака да си поразговараме. Приватно. Приватно сум посветена на учењето и на привршување со моите постдипломски студии. Сум на мастер студии односи со јавност. Да. Оваа професија ја избрав сосема случајно, а и сосема како едно надоврзување на мојата професија со новинарството, зашто знаеме колку се слични овие две професии, а јас од секогаш сум се гледала и искрено во иднина сакам да се пробам и како PR, да ја работам и таа професија. Ке видиме, времето ќе покаже, сега сум пред самото магистрирање. Ако можам да кажам за приватно, тоа е тоа што ме исполнува. Други приватни ангажмани посетувам доволно, имаше во вашето прашање дело тоа дали се надоградувам во професијата. Така. Да, секогаш успевам колку што ќе најдам време да читам литература, да читам книги поврзани со новинарството. Многу ги сакам книгите со статии на познати новинари. Да. Тоа мене многу ми помага и многу значи за еден новинар да го среди тој пат доколку сака во иднина да биде што поуспешен и да оди да. Во нагорна линија. Да. Може би сега почнав со бавни чекори, така работиме и на самиот веб портал, меѓутоа тоа не ме разочарува во никој случај, зашто од секогаш ме учеле, и тоа е и моето мото во животот, дека човекот на највисоките планини се искачува со бавни чекори. Тие се најсигурните, така во случајот да не паднеме одеднаш, па после тоа да не бидеме ни натака, така, ни навака. Времето, како што кажав, ќе покаже, меѓутоа во секој случај ќе останам да бидам новинар. Може би дури и да работам во иднина како PR, да ја работам мојата втора професија односи со јавност, тоа не значи дека ќе го заборавам новинарството и нема да пишувам. Човек кога еднаш ќе се впушти во новинарските води, тој посакува да остане за цел живот новинар. Јас не можам да се откажам од пишувањето, пишувам и приватно, ја работам својата прва книга. Така. Ги привршувам сосема и последните неколку страници, се надевам за неколку месеци ќе биде нашата промоција, така, да. За скоро време ќе ги информираме и читателите, љубителите на книгата, вашите гледачи. Секако. И тоа е тоа, значи мислам дека сосема доволно и професионално и приватно, зашто и да сакам нешто повеќе, не би можела да најдам време. Се бавам, еве, да речеме, некојаш во слободно време, ја сакам фотографијата, имаме фотографии, се надевам дека ќе можат вашите гледачи да ги погледнат, да. Бидејќи од материјалот што го земав со себе, ќе им покажеме дело тоа што го работам. Меѓутоа, да не заборавам, само уште ова, да ги поздравам луѓево кои работеа на веб порталот, дизајнерите без кои ден денеска немаше мојот и нашиот веб портал Story for You да биде тоа што е. Поздрав до Александар, до Дејан Милошевски и до Игор Ангеловски, луѓето кои се погрижија да ја осмислат целокупната приказна за изгледот. Се разбира, јас имав тука многу голем дел, меѓутоа, знаете како, техничкиот дел сепак го оставив на другите, јас малце повеќе се погрижив за она професионалното и оној новинарски дел. Содржината, нели? Да се надоврзиме на прашањето. Значи, според вас, што повеќе допира во денешницава до читателите? Весниците во печатена форма или електронска, како што веб портало Story for You го споменавме? Па, дефинитивно, моје мислење е во електронска форма. Доколку не го мислам тоа, немаше ни да го создадеме Story for You. Електронска, од причина што младината, во денешно време сите знаеме,
па и не само младиве, дури и повозрастните, каква навика има да седат пред компјутерите и да се дружат на друштвените, на социјалните мрежи. Сите, јас искрено не познавам, може има се уште такви, меѓутоа многу помал е бројот на тие што во денешно време купуваат весници. Се што сакаме да за било која тема се информираме на интернет, дали е тоа на Facebook, дали е по старата генерација, може би да се уште се служи со тоа, бидејќи некогаш кога ќе стекнеме одредена навика за нешто, тоа ни останува во крвта и не можеме да го смениме. Но нас младите ни се поважните во случајов. Така. За младите и ги создаваме сите тие приказни, сите тие веб портали што постојат, зашто тие се тие кои таа генерација која ете пак ќе се повторам седи пред компјутерите и секојдневно ги чита вестите на во електронска форма. Еве препорачувам и на нашите гледачи да го посетат веб порталот Story for You и самите да видат всушност што би нашла таму интересно, а верувам дека и сум запозната дека има доста интересни работи таму. Еве, за крај, како последно прашање, да конкретизираме што да очекуваме од вас во иднина, значи, и како една, ете, најава за и покана за наредно гостување тука со нели, нови актуелности од ваша страна. Тоа е тоа што можеме да го очекуваме. Така, тоа што го споменав и предходно во останатиот дел од нашиот разговор, се надевам дека ќе биде за многу кратко време објавата на мојата прва книга, моето првенче. Работата со веб порталот Story for You не застануваме тука, продолжуваме понатаму, се по-професионално и по-професионално да можеме да достигнеме еден посакуван рейтинг и секако да изградиме еден имидж, еден препознатлив веб портал во Македонија. Тоа ни е пред се сега целта на која работиме. Моите привршувања со постдипломските студии, а се разбира и еден ден, приватно, барем така во моментот, се гледам себе си и како успешен PR. Значи, би сакала да го работам и тоа. Тоа се моите две професии кои ги сакам, професии за кои живеам. Јас не можам да се замислам во денот без да комуницирам со луѓе, без да пишувам, без да создавам. И кога сме веќе кај, бидејќи е ова самиот крај на емисијата, морам уште да спомнав фотографии, ќе можат и вашите гледачи да ги видат. Така. Меѓутоа, еве секако да го поздравам и фотографот, човекот со кој работевме на нив, така. Дејан Милошевски. Тука ќе можат да видат, не ги погледнавме сега за да можеме и да прокоментираме, так. Но еве тоа нека биде на крајот. Има фотографии од моите досегашни работни искуства. Сум водела неколку фестивали, сум работела на неколку еве забавни проекти, така. По медиумите во Македонија. Ке го погледнат сето тоа таму, продолжуваме и понатаму, се надевам дека ќе успееме да ги реализираме и нашите идеи со новиот проект, кој не знам се уште на кој медиум ќе се прикажува, но вие ќе бидете тие кои први ќе бидат информирани, ексклузивно, еве ветувам, дека во вашата емисија ќе ги информираме градачите на ТВ Сонце за сите мои и професионални и приватни ангажмани. Така. Ви се заблагодарувам и на вас за поканата во оваа прекрасна емисија. Так. Продолжете со истото темпо и понатаму. Ви посакувам многу успеси во иднина. Исто и до вас. Значи, благодариме што ја прифативте понудата да поразговараме вечерва тука. И ви посакувам многу среќа, успех, да ги завршите сите започнати активности. Понатаму да видиме како иден литерат и писател, успешен новинар, PR или public relation, мислам, така беше. Така, по-модерно. Така, по-модерно. Или во односите со јавноста, како, ете, може би една професија. Тука пред крајот, само да ги поздравиме уште еднаш, да го поздравиме нашиот спонзор во емисијата Конфекција Матекс. Меѓутоа, еве и нашата гостинка има уште некого да поздрави тука, да ги искористиме последни минути, така? Така, еве да ги поздравам и јас, моите спонзори, со кои работам веќе по-долго време. Знаеме колку на еден новинар и водител кој се појавува
по медиумите му е потребно еве да внимава на својот изглед. Точно. За мојот мейкап и фризура од секогаш се грижи фризерското студио VIP на улицата Димо Хаджи Димов во Кисела вода и еве поздрав до мојот фризер и стилист Дејан Милошевски. Поздрав до гледачите и една препорака, еден совет од мене да ја гледате мисијата Лица и дела и општо да ја гледате оваа прекрасна телевизија која секогаш нуди интересни содржини. Ви благодарам уште еднаш, а исто така и ви благодарам вас, почитувани, зад малите екрани, што и овој пат не следевте. Очекувајте не и идната сабота во истото време на ТВ Сонце со нови содржини, исто така интересни, а до тогаш се најдобро.